Здраво, дечки, како сте? Јас сум Стефан и добродојдовте назад во Пикселмон. Ова е четвртата епизода од Пикселмон и вее снег на место каде што не треба да вее снег, но тоа е од еден мод наречен Serene Seasons. Најпрво сакам да ви ја покажам мојата куќа, бидејќи помина цел месец откако имам снимано Пикселмон, имам забораено што всушност играв и правев. Ако се качам овдека нагоре, фармите си се исти, тука мислам немам ништо сменето, внатрешниот дел е сменет. Enchanting table-от се наоѓа овдека, горниот спрат, се исто, само променет е влезот. Од левата страна имаме кујна со бар, тука не знам. И од десната дневна со огромен телевизор овдека. Тоа е за долниот спрат. На горниот спрат chest room со убав поглед кон дневната, убав лустер. Ова место ќе ми биде за Пикселмон со преубав поглед овдека и мојата спална која што има ист поглед надоле над дневната. Можам да спијам, мислам. Еве го светот без снег да вее. Сега сакам да направам хилер. Но за да направам хилер, ако го најдам како се викаше поточно, Пикселмон каде е? За Пикселмон да почнам ми треба да направам anvil. Anvil се прави лесно, само iron. Ќе треба исто така да направам и hammer, еве. И тоа се прави исто. Sticks. Сега правиме iron hammer, anvil. И за хилер, ако го најдам, не знам ни како изгледа тука. А, еве го, хилер. Diamond и aluminium plate. Aluminium plate се прави од алуминиум кој мислам дека имам. Се дали беше од силикон или од bauxite? И видов дека сум имал hammer веќе. Ова ќе го ставам тука во ќош. Сега чекаме алуминиум, дали е ова или е ова. Од bauxite добиваме алуминиум, од другово добиваме силикон. Добро. Ова го ставам тука, зимам хамерот и чукам. Многу бавно оди ова. Мислам дека не беше волку бавно. Едно aluminium plate, мене ми се потребни четири. Еден diamond и iron, значи еден diamond ќе земам. И чекаме сега, сите се готови. Обично ова вака го правам, ставам десен клик и чукам. И после пак стискам десен клик и директно го зимам готовото и ставам ново. Вака треба четири пати да направам, за да можам да си ги хилнам моите покемони, да не трчам повеќе до кај Андре за да ги хилнувам. И исто така мислам на овој начин се прават и Pokeballs, но за тоа ми треба Apricorn фарма, што истото ќе го направам во оваа епизода. Собрав доволно за еден хилер. Каде е сега хилерот? Еве го. You have crafted a healer, супер. Извршив некоја мисија да си ги хилнам моите покемони во мој хилер. Супер, следно нешто што ми треба, треба да го направам и овој компјутеров. Со овој компјутерот ми требаат повеќе aluminium plate, redstone lamp. Ама компјутерот може да почека, бидејќи немам толку многу покемони за да треба да ги менувам. Туку имам само три. Имам неколку Ultra Ball кои ги купив, што е ова? Cherish Ball. Sneak for more info. Can be used to catch a Pokemon. Изгледа ми ја даде кога извршив мисијата. Фармата, која ќе ја правам, ќе биде овдека доле. Затоа ќе треба да го исчистам овој дел кој би требало да биде лесно. Тука се ќе ставам со dirt или grass и ќе направам неколку реда Apricorn фарма, па ќе го искршам ова се и се враќам назад. Еве сум назад, привршувам со градењето на фармата. Колку што избрав, има седум вида на Apricorn, еден, два, три, четири, четири, нема место повеќе во инвенторито. Мислам ги немам сите. Пет, шест, сите сум ги имал, седум. Ако отидам доле, упс, Apricorn ќе бидат овдека, не знам по кој редослед ќе ги садам, ги оставив овие за да може grass да отиде на секаде и да изгледа убаво. Сино, црвено, жолто, зелено. Не знам колку се корисни овие што ги имам. Портокалово, розево и црно. Ова се сите вида на Apricorn што ги имам, но пред да почнам да осветлувам, сакам и ѕидовиве да ги сменам во Marble Bricks. Не знам како изгледаат тие, можам некој дел вака да сменам, да видам. Мислам дека убаво ќе изгледа со marble bricks, како лаборатори некој вид. Marble bricks. У, поубави се. Од кварк. Сега за сега ќе осветлувам со торчеви, но потоа ќе ставам redstone lamps, ќе ги поврзам со redstone, со глупости, за да имам повеќе контрола. Убаво изгледа вака. Овој дел ќе го направам обична фарма за храна. Ова apricorn фарма. Тој дел ќе го направам со stone slabs, бидејќи е со stone slabs веќе. Треба да најдам marble да кршам од некаде. Не знам ни од каде го најдов овој дел. Овој marble што го имам. Изгледа во некоја пештера. Треба пак да одам да барам marble, па за да можам да си ја завршам фармава како што треба. Тој дел е готов. Добро, имам уште осум, таман за две ретчиња. Упс, морав да гутнам. Патот помеѓу нив ќе биде од stone slabs. Не можам да го сменам последниот блок, бидејќи чекам grass да дојде. Почнуваат да растат, знам дека на apricorn им требаат многу светлина. Па затоа со redstone lamps ќе осветлувам. Но привремено сега за сега ќе ставам торчеви вака, за да можат тие да растат побрзо. Сакам да почнам да правам енчантови, но скапи се многу. Ми треба четири diamond и еден gold блок за да направам Fortune 1, кој можам да направам еден, но мислам дека најпрво треба да одам во Nether да си соберам доволно XP за да можам да енчантнам обични работи, па да спојувам ако можам. Веќе ако имам некои тулови што ми се допаѓаат, да си ги спасам, да им ставам многу појаки енчантови. Да влезам во Nether и да барам кварц. Имам ли тука waypoint? Имам, добро, ама можам и директно со home да отидам. Кварц, не знам каде има, Андри изгледа цел го искршил. Бидејќи тој цело време енчантнува, а јас градам. Но затоа сега мојата куќа е готова, неговата абер нема, а јас веќе почнувам да енчантнувам. Што е супер. Ме буни многу бидејќи во New World имавме мод кој се викаше Nether Ores, кој ни даваше многу различни ores во Nether, но немаме во овој свет. Но затоа Netherот изгледа многу поубаво. А, кршев тука bone blocks, ми требаше bone meal. Што е со обсидијанов, како не сум го видел? Оп, еве кварц, конечно. Ќе соберам 30, ќе видам колку ќе соберам XP. Изгледа додека не ми се скрши пикексов. Па, традиционално во секоја епизода е да имам по еден таймлепс, па уживајте во овој таймлепс. Еве сум назад, имам 39 левела, ќе направам еден diamond pickaxe, за да го енчантнам, да видам што ќе добијам. И Fortune 3 го зимам дефинитивно, Efficiency 4 можам да ги спојам, супер. Сега, што друго можам да си енчантнам? Можам да си направам нови тулови, како на пример, па не вреди да правам нови тулови. Немам diamond. Можам шавел да направам и да го енчантнам, но најубаво е да го чувам за Fortune-от. Сакам да си направам армор ваков. Чекај, има и obsidian армор, како се прави? Пу. Не, сега за сега ќе си направам Nether Fortress армор. Колку вакви блока ми требаат? Два, четири, шест, осум. Имам два. Ми требаат Iron Bars. Кај се Iron Bars? Еве ги. Два, четири, шест, осум. Супер. Fences ми требаат. Еве фенсови и можам да направам boots. Можам и leggings. Chestplate. Можам и chestplate. И helmet. Не можам helmet, ми требаат уште фенсови. Но сега можам и helmet да направам. Супер, си имам армор, nether brick, кој е blast proof. Супер. Барем сега имам некаков вид на protection. Не знам што да правам со другиве левели, не знам, имаме ли XP тенкови, немаме. Па, овдека ќе ја завршам оваа епизода, се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, не заборавајте да оставите лајк, да споделите оваа епизода со вашите пријатели и се гледаме во некое наредно видео. Чао!